Ете и тоа се случи. Апелацискиот суд по итна постапка преиначи пресудата на судиката Даниела Алексовска Стојановска, убиецот на младата Фросине, да биде упатен во воспитно поправен дом. И наместо тоа го осуди Јованов на 3 години и 10 месеци затвор. Да бидам искрен, мислам дека и оваа пресуда на апелација е донесена не толку поради фактот што судиите така ревносно си ја вршат работата, туку тоа го сторија посилниот притисок на јавноста за конкретниот случај, посебно ако се земе в предвид тајмингот на одлуката. А гледаме дека и судскиот совет се освести. Ќе формирал комисија кој ќе проверува дали судиката направила пропуст со тоа што заради поседување и трговија со наркотици му пресудила на Васил воспитно поправна мерка наместо затвор. И што ако утврди пропусти? Ќе ги чешлат сите неизини досегашни пресуди? Немојте ви се молам. Требаше да изгубиме едно младо, надежно девојче за да некој во ова наше судство се освести. Целта не ми е да ја ставам на тапет лично судиката, таа веројатно ќе одговара за целиот случај. Но тоа што сакам да кажам е дека преку нејзиниот пример е каква е состојбата со македонското судство и кој се не е така наречен делител на правда во оваа држава. За нејзе еве се дознавме дури после смртта на младата Фросина. А да не се случеше кобната собраќај на несреќа, ништо. Таа уште ќе си беше судика, уште ќе беше член на работната група за измени на кривичниот закон, уште ќе гостуваше по медиуми и разни дебати на невладини организации и ќе ни држаше лекции како треба да се реформира судството. Значи требаше да се случи убиство за да дознаеме која е судиката. А можете ли само да замислите уште колку вакви и слични случаи има? Во кој овој судија, оној судија е врзан со овој човек, со оној човек и се носат вакви срамни пресуди.